Денешниот 18 август, денот на македонската армија, достојно одбележан и во велешката касарна Алексо Демниевски Бауман. На свеченоста беше потенцирано дека македонската армија во изминатите години постигна силен напредок и прерасна во модерна единица која ги исполнува европските и светски стандарди. Посветеноста кон професијата, несебичните и континуирани заложби кон реформите остануваат предизвик за уште поголеми успеси на македонската армија. Во април 1992 година, после осамостојувањето на Република Македонија, се промовираа првите единици на армијата на Република Македонија. Се создаде армија според човечките и материјалните можности, но и армија на сите граѓани на Република Македонија. Растот и развојот армијата на Република Македонија го создаваше и градеше со секој изминат ден, со секоја успешно изведена вежба, успешно реализирана мисија во и надвор од државата. Македонската армија веќе 23 години успешно ги реализира уставните задачи и мисии за одбрана на територијалниот интегритет и суверенитет на земјата, рече Костовски. Сите овие години армијата беше со својот народ, со локалната самоуправа, со здруженијата и организациите и несебично се вклучуваше во сите акции кога беше потребно и побарано. Командата за обука и доктрини, следејќи го процесот на трансформацијата, претрпи структурални промени со кои се прилагоди на новите предизвици. Нашето мото, секоја вештина бара усовршување, на некој начин ги парафразира мислите на Јане Сандански: „Да живееш, значи да се бориш. Поробениот за слобода, а слободниот за совршенство.“ На свеченоста во Велешката касарна беа доделени одликувања и пофалници за дел од воените и цивилни лица, кои во изминатиот период покажале најдобри резултати.